Во малото планинско село Жегљане, вовлечено и природно закриено во пазувите на херојскиот Козјак, на 26. февруари 1944 година, беше формирана Третата македонска ударна бригада. Одлуката да се формира бригадата беше донесена уште на советувањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија во Фуштани, Егејска Македонија. Со формирањето на оваа бригада, Централниот комитет и главниот штаб на Македонија имаа намера да го обединат раководството на партизанските единици кои подолго време успешно дејствуваа на Кумановскиот и Вренскиот терен и да вложат напори за разгорување и омасовување на востанието во пределот на Источна Македонија и Југоисточна Србија. За извршување на оваа задача во почетокот на февруари 44-та тргнаа на долг марш групата батальони. Маршот го започнавме од Зборско и за целото наше патување низ Источна Македонија, кога поминавме скоро 500 километри, водејќи при тоа мощни, бројни и тешки борби, низ невреме како што може се замисли во овој период, односно февруари, ние успеавме да се пробиме низ сите борби и успешно да стигнеме на подрачето на Куманово. Кога пристигнавме на подрачето на Куманово и кога се сретнавме со кумановските батальони, Орсен Николов и другиот младински батальон, за нас беше голем радосен ден, еден значаен ден. Затоа што стасавме на целта и ете пред нас беше извршувањето на задачата која што ја постави Централниот комитет и главниот штаб. Во утринските часови на 26 февруари во дворот на селското училиште во Жегљане дојде до свечениот чин – формирањето на Третата македонска ударна бригада. Наредбата за формирање на бригадата ја прочита командантот на главниот штаб на Македонија Михајло Апостолски. Во составот на бригадата влегоа Битолско-Преспанскиот батальон Стив Наумов и двата кумановски батальона – Христијан Тодоровски Карпош и Орце Николов. За командант на бригадата беше назначен Тихомир Милошевски, а за негов заменик Борис Милевски. Комесар на бригадата беше Кирил Михаиловски, а заменик Златко Билјановски. Тој ден пред училиштето, училишниот двор, бевме построени сите борци што требаше да влезат во составот на бригадата. Потоа на гости беа дојдени единици од јужномуравските српски партизански формации и некои други единици од постоечите одреди во Кумановско. Самиот чин на формирањето беше празничен. Командантот на главниот штаб на Македонија, на построените тројца партизани, меѓу кои во средината се наоѓаше партизаното Кумановско Старка, на кого Апостолски му приде и му го предаде знамето. Веднаш после громогласно, прво хорот, а потоа целата бригада ја запее бригадната песна
маршот на Третата македонска армија ударна бајга. Козјак до тогаш не беше видел толку многу војска собрана на едно место и со една единствена цел, да му донесе слобода на својот народ. Како сите желби и вековни копнежи за слобода на македонскиот народ, да се беа слејале овде во тоа февруарско утро. Уште истиот ден по формирањето, во попладневните часови, бригадата и другите единици се упатија кон манастирот Прохор Чински, каде што се одржа воено-политичко советување со сите раководни кадри од бригадата и другите единици, со цел да ги координираат на тамошните акции на овој терен. Вториот ден по советувањето, во регионот на селата Старец и Сејаце, беше нападнат четничкиот вардарски корпус. На 29 февруари, во раните утрински часови, тргнавме во правец на Старец, селото и Сејаце, кои се на самата избочина од Пчиња. Кога втасавне на височините горе, патролата преку живиот телефон ни јави дека пред ними се наоѓаат Дражичевски корпус, односно Дражичевски единици, и дека ступиле во борба. Главниот штаб на силите на Македонија, како и штабот на групата, односно на Трета македонска ударна бригада, мислеа дека се работи за некоја група Дражичевци. И веднаш превзедовне се за да можеме да по секоја цена ги разбиеме, а во исто време и да наредба беше да се по секоја цена зароби еден од руководеќите кадри. Не ни предпоставувавне дека се наваѓаат пред нас главните сили на Дражичевскиот вардарски така наречен корпус. Борбата траеше негде околу 10 сати. Во 10-те сати беа заробени поголем број од руководството, преку 96 Дражичевци беа заробени и преку 100 на самото место беа погинати. Ние водевме борби со сите сили што ги имаше Дражичевски вардарски корпус на теренот на Врање и Куманово. Практично, Трета македонска ударна бригада го изврши своето прво борбено крштевање после формирањето, и то многу успешно, што значи да беше извршен и првиот борбен задатак, Дражичевскиот корпус беше разбиен. Уништувањето на овој четнички корпус беше крупен придонес во еклењето на братството и единството меѓу македонскиот и српскиот народ и можност да се распланти уште повеќе востанието во овој дел на југоисточна Србија. Како резултат на разбивањето на четниците, на 8 март во село Трговиште беше формирана 6-та јужноморавска бригада. Беше создадена голема слободна територија на просторот Куманово-Крива Паланка, Босилеград и Врање, на која се развиваше новата народна власт. Веднаш по победата на четниците, Сдружените единици ја нападна железничката станица Ристовац. Беа уништени станицата и неколку воени композиции, а исто така беше запленет и голем воен материјал во оружје и во муниција. По овој успех, Третата бригада и Сдружените единици презедоа голем марш маневар во правец кон Злетовските рудници. По врвиците на Герман, Козјак и Осоговските планини, единиците на 4 април пристигнаа и веднаш ги нападнаа рудниците во Пробиште и во Добрево, кога беа заробени голем број бугарски војници. По овие борби, во редовите на косовските батальони пристапија околу 120 рудари, кои биле насилно доведени од Косово на принудна работа. Добивајќи информација дека големи непријателски сили се концентрираат на овој простор, на главниот штаб му беше јасно дека непријателот се подготвува за решавачка битка, со цел повторно да ја окупира слободната територија и да ги уништи партизанските бригади. Тоа главниот штаб на Македонија го оцени и на база на тоа знаеше дека се спремат офанзива, така наречена пролетна офанзива. Од тие причини сакаше главниот штаб да го осујети непријателот, односно да ја испровоцира целата негова иницијатива и да ја превземе иницијативата партизанските единици на теренот на Козјак.
Од тие причини се направи концепција да се нападне Кратово и да се ослободи. На 24. април, после добро извидување и проверување што снаги се наоѓаат во Кратово, 3. Македонска ударна бригада, заедно со Босовскиот одред, тргна во правец на Кратово. Раните утрински часови, негде околу 4 сато тачно, се изврши напад на Кратово, Косовскиот батальон ја блокира полициската станица, а 3. Македонска ударна бригада за 1 сат борба практично го завзеде Кратово и го ослободи. Остана блокирана полициската станица и гарнизонот од 120 војници кој беше во школото сместен во Кратово. Со тој гарнизон се водеше борба околу 3 сата, им понудивне да се предат, после неколку наврати и после неколку фрлање на бомби и од наша страна и од нивна страна во школото и од школото надвор, видоа дека немат што да прават, се предадоа. Така да 120 души заедно со командантот на командирот на четата беа построени, разоружани и им се понуди да се формират од ними партизанска единица кои сакат да останат, а останалите може да си одат дома. Ние запленивме тамо големи количини брашно, зејтин, шеќер и онда го повикавме народот од Кратово да ми ги разделиме тие прехранбени артикли на тој начин да можете и граѓаните да се снабдат со необходните работи, зашто тогаш беше оскудно во однос на снабдевањето, разбиеше ли, со тие продукти. Се одржа митинг во Кратово, а после митингот се јавија негде околу 20-30 младинци, доброволци и дојдоа во единиците на 3. Македонска ударна бригада. Бригадата тргна на север во правецот кон Црна Трава. Попатно беа водени борби кај селата Мала и Голема Црцорија и откако непријателот беше совладан, патот кон Црна Трава беше ослободен. До неочекувана борба дојде на врвот Црноок, каде што бугарскиот непријател употреби авиација. Но и покрај сите напори што непријателот ги правеше со цел да ги уништи бригадата и другите единици, во тоа не успеа. Здружените единици го продолжија движењето кон Црна Трава со цел да се спојат со раководството на јужномуравските и косовските единици. Согласно со планот на главниот штаб на Македонија, 6-та јужномуравска бригада и косовскиот батальон добија задача да се пробијат во просторот на Герман планина. Поради надмојкноста на непријателот, патот кон југ беше отежнат, така што требаше да се оди преку Знеполе. Кај Знеполе се судрија со бугарската војска и разбивајќи ги бугарските редови, го продолжија патот кон Герман планина. Непријателот со сите расположливи сили што ги имаше, правеше напори повторно да загосподари со територијата. Во тој период, 19. и 20. мај, партизаните тргнаа во против офанзива. На јуриш беа разбиени бугарските заседи кај Крива река и групата батальони преку Лисец се упати кон Осоговскиот масив. На врвот Лисец дојде до сосема неочекувана борба во која беше тешко ранета може би една од најсаканите другарки во бригадата, Вера Јоцич. Се сеќавам конкретно кога Вера Јоцич беше на 5-6 метра од мене, од десната страна, кога одевме доле во шумата за да може да ги спречиме, да го спречиме пресечување на патот на пробивање на нашата бригада. И во момент кога се договаравме со Вера Јоцич дека ќе треба да ја разбиеме групата која што ни пречи тука, и во момент се со еден метак од десната страна, од ципа, бива тешко ранена Вера Јоцич. Ја немав друга можност, него да притрчам, да ја кажам помоќ. Успеаме да ја извлечеме од обруч, што ни направија бугари во таква ситуација. Успеаме да ја извлечеме до сегашен рудник Саса. У село Саса се сетјам тогај, ноќта Вера Јоцич не можеше да издржи од последиците од рана. И 3 дена на раците носевме збрана. Со тага и болка во погледот црчен. 3 дена на раце те носевме збрана. Со тага и болка во погледот црчен. И секоја капка
od tvoja ta rana, ko krvava žar. Drugari tebe ja i morni. Во текот на тие 45 дена, колку што траеше пролетната офанзива, скоро секој ден бригадата водеше борби со помногобројниот и технички понадмоќен бугарски непријател. На крајот од офанзивата бригадата излезе како победник, уште поцврста и поискусна, за да може уште посмело да јурне во дефинитивниот јуриш на бугарскиот окупатор. Мајско-јунската офанзива е една од ретките борби на силите на македонскиот народ, на македонските народно-слугачки сили. Така да ова борба ангажира на себе негде околу 40.000 бугарски војници и околу 20.000 во Западна Македонија на Прва македонска и на Втора македонска бригада, што значи да негде окупаторот со 60.000 војници појде во пролетната офанзива за да ги уништи снагите на народослудачката борба. Меѓутоа, во Источна Македонија на овие снаги, овој 40.000, ние имавме околу 1.000 борци. Трета македонска бригада броеше негде околу 600, јужномаравските снаги броја околу 300-900 и косовскиот батальон броеше негде околу 100 души, то беа околу 1.000 души. Во тие борби, Трета македонска ударна бригада уствари направи покрет од негде околу 800 километара од Лисец, односно од Осогово, до Црна Трава, од Црна Трава до Кукуш и од Кукуш назад пак до Козјак. Трета македонска ударна бригада водеше 120 часови борба или негде околу 15 дена непрекидна борба да трае. Што значи да ние дневно водевме борби, а ноќе го правевме покретот за да можеме да се извлечеме од местото притиснато од страна на окупаторот. Последните борби кои ги водеше Трета македонска ударна бригада заедно со јужноморавците и со овај косоварите беа доволно да само се кажи дека јуриш Трета бригада. Непријателот веќе се распаѓаше од самото тоа сознание дека пред себе ја има Трета македонска ударна бригада. Билансот на целокупната таа борба во мајско-јунската офанзива изгледаше отприлике вака. Запленети 50 тешки митролези, 15 минофрлачи, 5 топа, 46 пушкомитролези, преку 2000 пушки, околу 100 коњи и околу 11 камиони и други војни материјали. Убиени над 800 бугарски војници и полицајци, заробени над 320 души и голем број кои беа нестанати во борбите. Ние имавме повеќе од околу 80 души погинати во тие борби, 120 ранети. Меѓутоа, ние низ целата таа офанзива практично излеговне ојакнати. Така да, низ целиот тој терен каде што одевне, ние стално имавне прилив на нови сили, така да бригадата, место овие 80 души кои беа на овај погинати и 120 ранети, значи место 200 души да има помалце, ние практично имавне околу 500 души повеќе. По февруарскиот поход, пролетната офанзива беше втора македонска епопеја во поновата историја на македонскиот народ, во која беа извојувани такви крупни победи, кои го означија почетокот на крајот на окупаторската власт во овие предели на нашава земја. Пролетната офанзива на овој дел од Македонија, Јужна Србија, со право може да се нарече офанзива на братството и единството на нашите народи и народности против бугарскиот и германскиот непријател. Примери на братството и единството има многу. И јас бидел само некој момент. Во нападот на железничката станица Ристовац, Ложуницата и мостот на Морава учествуваме заедно се Трета македонска, Косовска и Шеста српска бригада. Доста бугари и германци тука заробивме, а станицата запалиме. Во нападот на Кратово ги помешавме единиците. Така да од
третата македонска бригада, комплетни единици флегова во Косовската бригада, а комплетни чети од Косовската бригада флегова во третата македонска бригада. Довербата помеѓу борците и единиците беше многу голема, она беше искрена и другарска. Сите беме спремни еден за друг животите да ги дадеме. Исто така тоа беше и помеѓу единиците, кои беа составени од разни националности. Ако една единица од разни, од една националност беше доведена у една тешка состојба, другите единици од другите националности одма приваѓаа во помош. Ја би изнел само еден момент од борбата на Црноок. На Црноок бевме обкружени и водевме борба 2 до 3 дена со бугарите, кои доста и со авиација не действуваа против нас. Бугарите извршија продор на направец на косоварите кои го држа, кои ги држаа позициите. У тој момент ја видов оти тие веќе и претрпеа доста загуби. Јас извршив против напад со својот батальон, тој е трети батальон, тој младински, во бок и позадина на бугарите. И заедно со косоварите ги отфрлиме бугарите према нивните позиции. У тој против напад заробиме и три минобацача, со кој одма почнаме со нивната муниција по нив да гаѓаме и они почнаа да бегаат. Тој момент го искористивме и појдовме у напад и на тој начин се и пробиме одма од обручот. Може би во најтешките моменти, тогаш кога ќе затрепереше срцето или ќе се присетеше на старата мајка, на оставените деца покрај огништето, тогаш во тие најтешки моменти, голема улога на тој борбен пат на бригадата одиграа другарите партизани од одделението за агитација и пропаганда, кои меѓу две борби изнаоѓаа можности да го одржат моралот на своите другари. Уште пред тоа, во Комановскиот одред, па потоа се префрлиме во трета бригада, бевме едно тело кое се занимаваме во главно со агитација и пропаганда. Прво би сакал да ги спомнам кои другари бевме тука. Како прво би сакал да го спомнам Ацо Шопов, Деса Милјовска, еден другар од Куманово Соколот и јас. Во оние моменти кога бригадата мируваше, а тоа многу ретко беше по неколку дена на едно место, ние имаме веќе утврден начин на работа. Имаме едно радио, фаќаме вести, ја информиравме целата бригада, одредот за собитијата, за настаните, да имат некаква информација што се случува во светот. А што се однесува до нашата работа, во главно беше, токму во оние најопасни моменти и најтешки моменти ние агитацијата и пропагандата изигрувавме најважна роля. След за завземањето на Кратово, по едно-два дена дојде 1 мај и требаше некако да се прослави. Ние се најдуваме во едно село, Нежилово, доста неразработено партизанско село беше тој терен таму. И дојде заменикот комесар на бригадата, а борците бе доста изморени, дадоме доста жртви. Така беше напната ситуацијата, снег, ако беше мај месец, 1 мај, имаше снег половина метар. И така да глад, иди тој и вика, што правите вие? А ние во една куќа се беме собрале така и се спремаме нешто да касним. Па, еве, се спремаме да едиме, ајде, вика, оставете та работа, треба, вика, да направите една приредба, оти таква е ситуацијава, треба борциве да се освежат, а освен тој селаните ќе собериме, овај терен е необработен, да видат што правиме ние и кои сме ние да му кажеме на крајот на кејиштата. Добро, што да правиме? Ајде, вика, напишете една пиеса и по едно-два сата да дајте представ. Каква бе пиеса за 2 сата, да ја напишиме, да ја научиме и да ја кажувам. Тешка работа. Не, не може.
Јас ништо не знам. Направите оваа работа и така и така. Тоа беше другарот Злате Билјановски, тој беше и заменик комесар на бригада. И седнаме да размислуваме на кусо што тема да најдеме. Тука оден наш и падна идеја на другарката Деса, бе, вика, одличен е случајот она Кратово, рече, кога го заробиме тој комесарот, рече Бугаринот, и кој не им давал, не знам, шекер, масло, не знам, една година цела на тоа граѓаните на Кратово, а пак ние, кога ја заробиме тоа бугарската војска, војна школа долу, целата визба беше полна со шекер и со масло и така на... И го собраме онај народ, дигај народе, кревај, онај... И то главно темата беше да тој еден селанец, како да е од ова селово, не жилово, кошо беме ние, бил, се нашол тогаш во Кратово и видел се во ова што станува и како е, и тој сега го раскажува на селаните. Целата пиеса беше напишана во еден диалог меѓу мајката и синот. Јас го играв синот, мајката, за прв пат во животот, Деса глумица стана, ме играше мајката. Е, се, а се разбира, ние не можеме ни текстот да го научиме одеднаш, али како и да е, некако ја направиме работата, малко импровизација, се собра војската, селани, а, и немаме декор, арно, ама... Ја знаев дека еден бугарски офицер ние заробиме во Кратово, тој беше резервиста, кој бил художник, и го викам, ја села, ваму ти да нацрташ, му викам, ом, ама, со што да нацртам, викам, немам. Снајди се, му викам, ќе закачи 4 шаторски крила и цртај, му викам, земи ќумур, земи вар, ова, она и на. И ваму таму се исплаши човеко, од зор, нацрта. Имаме декор, ја кажаме, беше примера, представата одлично, се разбира, супер дилетантска беше, али за она време добра беше. Јас не имале ние во бригадата и хор, и дилетантска трупа, Ацо ни беше главен шопов кој след секој настан пишуваше песна. И за Пропиштип, и за Кратово, и за Ристовац, и така натака. След секоја битка. Во втората половина на јуни 44-та беа создадени сите предуслови за свикување на првото заседание на Аснон. И тоа наскоро се случи. На 2 август во манастирските одеи на Прохор Пчински беше одржано и конституирано антифашистичкото собрание на македонскиот народ, кое всушност по Крушевската република беше второто раѓање на македонската нација. За сето време, додека делегатите ги донесуваа историските решенија, Третата бригада им овозможуваше непречена работа, ги обезбедуваше позициите околу регионот на манастирот. Третата македонска бригада доби крупна задача да го обезбедува заедно со другите наши единици, четврта и други единици, одржувањето на првото заседание на антифашистичко собрание на Народното собрание на Македонија, Аснон. Самото одржување на првото заседание на Аснон беше голема воена и политичка тајна и во неа беа посветени само најодговорните раководители на НОБ во Македонија. Нашиот трет батальон доби задача да се постави во районот на село Пелинце за да по цена на големи жртви ако треба се дадат не допушти бугарските колони да се пробијат по долина на река Пшиња код манастирот, потоа преку Челопечка кула, село Славујевци и Бугарење, исто така кон манастирот. Наша задача беше исто така да ја обезбедиме својата заднина, да бугарските колони не се пробијат ни преку врвовите на планина Козјак, за да упаднат во долина река Пшиња, каде беше манастирот и каде се одржуваше првото заседение на Аснон. Дента, на 2 август, дури вечерта, дојдоа другарите од бригадата и неизвестија дека треба да пристигне во манастирот Прохор Пчински и дека на 2 август, во утринските часови, било одржано првото заседание на Аснон. Ние бевме многу радосни што во манастирот се одиграл тако крупен историски чин. Била формирана македонска држава во рамките на Демократска Федеративна Југославија.
Наскоро, по одржаното собрание, во чест на неговото конституирање, по втор пат бригадата ја напад на железничката станица Ристовац. По постигнатиот успех, таа ги нападја и другата железничка станица, Табановце и рудникот Лојане. Нападите беа успешно изведени и крунисани со победа. По овие неколку успешно изведени акции, бригадата со марш замина кон селото Горно Врановци, Велешко. На овој долг марш, бригадата во договор со Скопската партиска организација успешно го нападна затворот и Дризово и ги ослободи политичките затвореници кои повеќе од 3 години чмајаја во затворските ќелии. Бригадата во својот натамошен од го мина Вардар и водеше борба кај селото Моране. Со занесен јуриш, борците заедно со политичките затвореници јурнаа на непријателот, желни да го почувствуваат мирисот на барутот. Непријателот беше наполно разбиен и бригадата дојде во регионот на селото Лисиче Велешко, каде што ја чекаа нови борбени задачи. Овде бригадата ја дочека и капитулацијата на фашистичка Бугарија, каде што учествуваше во разоружувањето на незината фашистичка војска. На овој начин, бригадата доследно изврши поставената задача од главниот штаб на Македонија, во која се велеше. Секој бугарски војник да се разоружа и да се пушти да оди во Бугарија. На борбеното поле остана само германскиот окупатор. Слободата беше на прагот. Се создадоа услови за ослободување на нашите поголеми градови. Трета македонска ударна бригада добива задача ослободување на Веле заедно со 8-та македонска бригада Велешка и 12-та македонска бригада Скопска од составот на 48-ма дивизија и заедно со 16-та македонска бригада од составот на 50-та на Куманската дивизија. Борците од трета бригада со голем ентузијазам, пожртвованост, свесни дека учествуваат во последна борба за ослободување на Федерална Македонија, дадоа се за да се ослободи главниот град на Федерална Македонија, Скопје. Насекаде цвекиња, топли преградки и солзи радосници. По толку маки, по толку жртви дојде долго очекуваната и со крв здобиена слобода. Бригадата на својот дотогашен борбен пат ги остави своите најдобри борци, кои останаа по врвиците на незаборавот, како факели да го осветлуваат Титовиот слободарски пат. Остануваа таму некаде по планините, оставајќи зад себе легенди да ги кажуваат нивните соборци. Кога се формира бригадата и во тие денови пред незиното формирање, најголем впечаток ми остави младинката Вера Јоцич, која веќе имаше едно борбено искуство, која имаше и политички должности во Карпушовиот Кумановскиот батальон, каде што беше исто партиски раководител, а сега со формирањето на третата бригада стана заменик политички комесар на вториот батальон. Така што постојано беше присутна тука покрај своите борци, покрај својот батальон и на извесен начин внесуваше една смелост, една бодрост на сите нас кои што ја гледавме. У моите сеќавања доаѓаат ликови и многу други ликови. Ликови на Вера Которка од Куманово, на Панче Пешев од Куманово, на многу други борци од Кумановско, Битолско, Велешко, Скопско. Навистина во таа бригада не имаше од цела Македонија, од секаде. По неколку дневен одмор, бригадата тргна во извршување други воени задачи кога напад за Тетово ја дочека веста дека треба да земе учество на Сремскиот фронт и да им помогне на другите братски народи во дефинитивното ослободување на Југославија. По извесно време, во составот на 42-та македонска дивизија на 15-тиот македонски корпус, кој беше составен од 15.000 борци, подготвено и смело тргнаа кон Сремската рамнина, готови да го дадат и својот живот во безпоштедната борба против окупаторот и неговите домашни слуги. На Сремскиот фронт непријателот добро ќе го запомни нивното секогаш присутно херојско громогласно уре, кое ќе му стане знак за повлекување.
и тоа херојско урате го следи непријателот од Шит и Товарник, местата каде што го пробија фронтот, па преку Илинци, Винковци, Врполе и Стрижи-Војна, кон Славонска Пожега и Славонски Брод, се до Загреб. Кога свечено со параден чекор ќе влезат во ослободениот град, манифестирајќи ја на тој начин братската солидарност. Ни Сремските и Славонски рамнини остана најдобрите македонски синови, како трајни сведоци на братството и единството на југословенските народи и народности. По капитулацијата на германскиот окупатор на територијата на Југославија и по многобројните операции што бригадата ги имаше низ Босна, во расчистувањето на теренот од заостанатите усташко-четнички банди, борците се вратија во Скопје каде што им беше приреден величествен пречек, онаков каков што им прилега на хероите од Сремскиот фронт. На тој начин, преку многубрени борби и жртви, го заврши својот борбен и славен пат едно од нашите најстари единици, Третата македонска ударна бригада, која, ако се имаат предвид борбените операции, секако чекори пред другите македонски единици. За извонредните заслуги постигнати на војното поле, како и за распламтувањето на востанието во овој дел на Македонија и Јужна Србија, и за ширењето на братството и единството на нашите народи и народности, кое беше присутно низ целиот нејзин борбен од. Бригадата е одликувана со орденот Братство и Единство и орденот Народно Ослободување.